Рокот за електронско поднесување на годишна сметка до Централниот регистар се продолжува заклучно со 25.3 оваа година до полноќ. По барањата пристигнати до владата и до Централниот регистар за одложување на рокот за доставување на годишна сметка, Централниот регистар излегува пресрет на обврзниците и на сметководителите за продолжување на рокот за поднесување годишна сметка, се вели во соопштението на надлежните. Одлуката за пролонгирање на рокот е во согласност со членот 477 од Законот за трговски друштва. Ваквата одлука за пролонгирање на рокот се носи врз основа на состојбата и мерките од владата за заштита и превенција од вирусот ковид-19, а со цел запазување на законските рокови. Податоците на Централниот регистар велат дека заклучно со вчерашниот ден над 90% од обврзниците веќе ја поднеле годишната сметка. Централен регистар како сервисно ориентална институција е подготвена да одговори на барањата на своите корисници во рамките на законските можности.